Иако владата донесе одлука, агенциите и нивните автобуси да не патуваат во ризичните подрачја со коронавирус, сепак една компанија се пофали на социјалните мрежи дека успеала да ја помине границата. Синоќа од граница беше вратен и автобус на друга туристичка компанија, која со патници тргнала кон Црна Гора. Сите патници се вратени назад, а биле следени со полициски возила. Контактиравме неколку туристички агенции. Не сакаат да споруваат пред камерата, но сепак велат дека и тие виделе дека некои автобуси се пропуштаат. Джумали Байраме од туристичката агенција Наситур свели дека неговата агенција ги укинала сите патувања, но додава дека истото го него направиле останатите агенции. Како што објаснува, возачите кога ја поминуваат границата, не кажувале во која земја одат. Че пато му симиле ма пат, еве на кофирен е Македонист на Табановц, на обоме тие шумице на колегве, че ткфеем им га чкаку се ождендими че верис. Зон пршка коронавирусит. Мир па ма вон, ма си укфим не, диса колег, ndigjuam se disa agjenci e pas kanë kaluar kufinin, po në çfarë mënyre kanë kaluar nuk e di, por duke ditur se shumica e transporterve tranzitojnë në për Itali, bashkë në zonën më të prekur nga korona e virusit, sidomos pjesën veriore të Italisë. Тој ги повика колегите да ја почитуваат владината одлука и да не го загрозуваат животот на патниците. Во меѓувреме, министерот за здравство Венко Филипче рече дека ќе има строги казни за оние кои ја поминале границата, откако веќе била донесена одлука. Најстроги санкции предвидени со кривичниот законник за загрозување на јавното здравје. Повторувам, за сите овие мерки кои што ги препорачавме, ако не се почитуваат, ќе важи истото. Владата на вчерашната седница го задолжи Министерството за внатрешни работи да ги зајакне контролите на граничните премини, особено за автобускиот превоз и дестинациите.